Мислата треба да е пропратена со емоција за да се манифестира. Твоето ти што го збориш, анксиозноста и мислите кои што се, можеби не се пропратени со емоција, затоа што мислата треба да е пропратена со емоција за да се манифестира во животот. Јас сум, мислиш дека јас си ги помислувам, само ги ми пролетува, да. И тука ти се само како, затоа што анксиозноста е еден од најголемите непријатели. Ама, на пример, има мисли што се убави и што стварно ги чувствувам, кога ги, се ти што викаш со емоцијата. И тие ти се остварува. Е, па, еве ти го одговорот. Што имам дете, имам уште едно дете, се, тие се, значи. Тоа е, видиш, се што е пропратено, мисла како, јас сега мислев дека гумата ти е, дека нешто ти се случува со гумата кога поминуваше низ дупкиве. Овакво, ама не ми се, беше пропратено со емоција. Леле, дај дупка, него ми беше мисла. А да има голема емоција, мислам дека сме толку моćни што може и гума да дупнеме.